Делта сојот коси низ Македонија. Бројот на заразени рапидно расте. Болниците се преполни, а пациентите заразени со вирусот мака мачат да добијат преглед во јавните здравствени установи. Во очај за лекарска помош спас бараат кај докторите од приватното здравство. Матичниот лекар Бојан Трајковски, кој секојдневно во домашни услови прегледува по 20 на пациенти, признава дека состојбата со вирусот е хаотична и дека овој бран долго ќе трае. Болеста кај некои лица вели прогресирала толку брзо, што само денеска испратил 2 пациенти на болничко лекување. За еден случај кој што вчера баш буквално беше првата контрола која што ја направив, вчера беше комплетно чист белодробен наод, здрав, нормален човек со некоја блага температура. Денеска веќе имаме масивна пневмонија која што и лево и десно во базални партии на белите дробови е лоцирана. Значи имаме различни случаи, но во главном 24 до 48 часа е некој минимум кој што се случува масивна разлика во однос на она што е здрава или нормална клиничка слика за еден пациент. Не е мал бројот на млади кои по годишните одмори дома се вратиле заразени со COVID-19, вели доктор Трајковски. Меѓу неговите пациенти имало и вакцинирани лица, но кај нив болеста била со полесна клиничка слика. Сепак, признава, досега не сретнал ниту еден кој го прележал вирусот и повторно се инфицирал. Сите оние кои што се невакцинирани, што за жал е најголем процент од случаите, некаде околу 70 меѓу 80% од позитивните се невакцинирани, кај нив гледаме една лепеза од симптоми, што за жал морам да напоменам, за прв пат уназад се случува веќе година и пол корона, меѓутоа за прв пат гледам лепеза од симптоми каде што гледаме гастроинтестинални тегоби испреплетени со пулмонарни промени како што е пневмонија, бронхитични навади, температура перзистира екстремно со неколку денови во прашање се, значи многу симптоми кои што искрено до сега не очекувавме дека ќе ги видиме, особено нека еден пациент сите тие симптоми. Искуствата од прегледите на терен покажуваат дека бројот на заразени допрва ќе се зголемува, децидене доктор Трајковски, кој не ја исклучува можноста за 2 до 3 седмици дневниот број на нови случаи да надмине и по 2000. Тој вели дека опасноста од новиот тројно мутиран ламда сој кој веќе е детектиран во неколку европски земји, може дополнително да ја влоши епидемиолошката состојба доколку дојде во Македонија.